Македонија меѓу главните теми на изборниот ден во Бугарија. По неуспешниот обид пред 3 месеци, бугарските граѓани денеска повторно ќе соберат да изгласаат нов парламентарен состав кој би избрал стабилна политичка влада. Сепак останува нејасно дали во тоа ќе успеат. Македонија овој исход го чека за евентуално тргнување на европската блокада. На земјава денеска, откако го искористи своето гласачко право, се осврне првиот човек на источниот сосед. Румен Радев потенцира дека без разлика кој ќе биде на власт, политиката околу овој спор нема да се промени, порачувајќи дека ние сами треба да се тргнеме блокадата. Искам да бъда много ясен, че политиката на България спрямо Република Северна Македония не зависи кое правителство ще бъде на власт и кой парламент. Зависи да имаме открит, конструктивен диалог между Скопие и София. И този диалог да се води в една от двете столици, а не в Брюксел, в Париж, в Берлин и така нататък. Тук ние между нас се трябва да се разберем и трябва да е ясно, че зависи от изпълнението на копенхагенските критерии за членство от страна на Република Северна Македония. Според Еурактив, највисок рейтинг според последните анкети има партијата Има таков народ на Слави Трифонов, за која би гласале меѓу 22 и 23% од гласачите, додека на втората позиција е Бојко Борисов и ГЕРБ со поддршка меѓу 21 и 22%. Борисов по денешното гласање се жалеше дека изборите веќе биле нерегуларни. Доживя Европа да види избори по венецуелски, по мадурски. Тотален хаос в страната, а в чужбина е кражбата на века. Влизат уж специалисти, пипат машините, никој не ги знае какви се. Едно е јасно, ова гласање може ќе доведе до влада која би можеле да состават само Трифонов и Борисов, што сепак се чини невозможно. Ако се знае дека лидерот Има таков народ порача дека нема шанси да коалицира со поранешниот бугарски премиер, но можна е ситуација Трифонов да коалицира со Радев и други парламентарни партии. Сепак што и да се случи, тоа нема да ја промени политиката на Бугарија кон Македонија, што неколку пати беше повторено од главниот фаворит на овие избори кај источниот сосед. Се додека бугаринот не е спокоен во однос на неговата историја, што представува и Република Македонија, нашето мислење ќе биде исто како и на сите бугари. Но овие избори големи се шансите во парламентот да не влезе Красимир Каракачанов и неговата ВМРО-БНД, која според риториката е партијата која има најрадикални ставови кон Македонија. Една од партиите кои се очекува да бидат дел од новиот бугарски парламент е БСП на Корнелија Нинова. И од таму до Македонија стигнаа пораки дека без исполнување на бугарските условувања не можеме да се надеваме на напредок во евроинтеграциите.